Bibe babu, bibe babu, bibe babu, bibe bereme para vaporo, puru, bibe bereme para vaporo, puru, bibe bereme para vaporo, puru. Bibe babu, bibe babu, diri quiere le cara la puro, diri quiere le cara la puro, Bibe babu, diri le quiere le cara la puro, diri le quiere le cara la puro. Кой, дайте ми! Данска е затвор. Има нешто гнило во нашето дугло. Иако споменот за смртта на брат ни Хамлет се уште е свеж, и срцата ни се во жалко што ни прилега. Сето наше кралство се збрчкало во едно чело јад. Разбраноста сепак ја совлада природата и сега со мудра тага жалиме за него. Но воедно си спомнивме и за нас. Па затоа прегишната ни снаа, сега кралица, наследничка до животна на оваа држава воинствена, ја зедовме за жена. Со едно око волно, а друго солзено. Со веселби на погреб и та жаленки на свадба, замерката да мери и страст и болка еднаква. Но не го исклучивме ни вашиот совет што слободно се согласи со браков. За се, благодарам. А сега, како што знаете, младиот Фортинбранс, сметајќи ни ја лошо вредноста, или дека со смртта на брат Нимил државата ни е пред расцеп и без ние, со неки си за превласт, постојано ни додева со писма, сакајќи да му ги отстапиме земјите загубени од татко му во полза на брат ни Смел. Но според оној пакт, за него толку. А сега за нас и за средбава. Се работи за ова. Му пишавме на кралот норвешки, на стрикому на младиот Фортинбранс, кој немоќен и врзан в постела одвајдал чул што план му има внук му. Во иднина да спречи вакви дела и внук му војска да не собира од негови поданици. Па затоа ве праќаме вас, Довар Волтемант, и вас, Корнели, да му го врачите писмениот предлог. Затоа побрзајте, за ревноста да ви се пофари.
Камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо да окопни, па да се претвори во роза. Или да немаше бар закон вечниот против самоубиството. Боже, Боже, о колку заморни, блантави, плитки и безкорисни изгледаат сите нешта на овој свет. Плуј врз него, ах, плуј! Неплевена градина е тој до семето обрасната во буријан буен густ. Зар до таму да дојде? Мртов пред 2 месеци. Ни 2 дури. Не, 2. Крал толку одличен кој беше Аполон за овој сатир. Со љубов толку полн кон мајка ми што ни ветер небесен не би пуштил да и го груби лицето. О небо и земја, зар морам да се сеќавам, па таа беше срасната за него и хранејќи се од него незината глад везден растеше, па сепак не помина ни месеца. Да не се сеќавам. О слабост. Ти се викаш жена. Ни еден месец. Ил пред дури да изветват чеблите со кои го следеше татковото тело кон ни оба. Сета солзи и таа. Да, таа. Божи цвер без разум би жалел подолго и таа се мажи за стрико ми, за брат на татко ми. На татко ми сличен кој ја што сум на Херко. За еден месец. Пред солта од солзите нечесни да престане да го пече подоеното лице се омажи со таква брзина и спретност да скокне во постела родоскверна. Не, тоа не може да излезе на добро. Но пукни срце. Јас мора да си го држам јазикот. Со Бога напред. Сега сум сам. О, каков подлец низок роб сум јас. Чудовишно зар не е, што тој актер овде во една драма, во еден сон од страст, се натера себе во фантазија до таа мера што ликот му пребледе. Му навреа солзи, му се смати видот, го скрши целиот свој лик и го сообрази со својата фантазија. И сето тоа стал за ништо, зар не? Да, за Хекуба, но што му е нему Хекуба? И што е на Хекуба тој? Па санеа вака да плаче. Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст? Што јас го имам, би ја натопил сцената со солзи, би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог. Виновникот би полудел, невиниот би штукнал, неукиот би избудалил и би сразил сосем и уво и око. А јас? Малодушени тап во калта чма, ми не велам ни збор. Ни за кралот некој доби круна, кралица и живот скап. Со дело проклето се плашам, зар? Кој ме вика подлец, ме чука по глава, ми скубе брада и в лице ми ја дува. Ме колка со лаги до гушење, кој го прави тоа? О, рани Божи, треба се да поднесам. Бидејќи кукам како кула, па немам ни жолчка гнетот да си го скорчам. Та попрвен би ги изгоил сите стрвоеди со мршава на роб. Ти крвав, корав злосторник без совест. Ти блуден предавник и гад родоскверен! На одмазда! Какво магари сум јас? Зар смелости што јас ко син на татко
Миле и убиен, на одмазда од небо и од пекол спотнат ко курва срце зборови да истурам, како роспија да колнам. Срштреве, плукам јас на тоа! Стреси се ти мозок. Стреси се ти мозок. Сум чул јас за кривците на представата да седат, па од самата уметност на сцената да бидат толку стресени во душа што веднаш да ги откриет злоделата. Убиството и да нема јазик, ќе прозбори со орган почне. Ќе им кажам веднаш на актериве пречичко ми да играат нешто ко убиството на мојот татко. Ќе внимавам на секој негов поглед, ќе го пронижам до живец, па сал ако се штрекне, ќе знам што да правам. Духот што го видов може би е ѓавол. А тој има моќ да се преправа во образ допадлив, да? А може би со мојата меланхолија и слабост, а тој ги демне токму тие души, ме мами тој, за да ме проколне. Имам подсврсти причини од ова. Представата ќе биде замка. За кралската совест да проголта мамка. Да бидеш или да не бидеш. Прашање е сега. Дал поблагородно за духот е да издржиш пред праките и стрелите на бесната судбина и оружје да кренеш против море неволи за во борба со нив да им ставиш крај. Да умреш, да заспиеш и ништо повеќе. Спиејќи да кажеш крај му ставив на срцеболот. На безброј потреси од животот што ова тело го наследило, скончило е тоа. Што усрдно го пожелаш да умреш спиејќи. Да умреш, може би да сониш. Да тука е сопката зашто во тоа спиење по смртта со ништата што би можеле да дојдат. Штом веќе сме го сметнале од себе, смртниот метеж мора да не сопнат. Ете го обзирот за кој што толку беди трпиме. Кој инаку би го поднел камшикот и подбивот на времето, злато од угнетувачот, навредите од гордите, маките од презреаната љубов, бавноста на законот, безочноста на власта, клоците што заслугата ги прима од безвредни. Сам кога можеш мир да најдеш со гола кама, кој би носел товар на брефтање и пот на тежок живот, да не бони стравот од нештото по смртта. Таа земја неоткриена, од чие царство не се вратил уште ни еден патник. Тоа нас не тера да болно си ги носиме овие зла, а не да летаме по други нам непознати. И така свесноста кукавици не прави сите нас. Вродената боја на одлучност побледува од болни брчки мисли. Се спушта стрмно, губејќи висина и паѓа во бездействие. Но мир, бабата Офелија, о нимфо во твоите молитви, спомни ми ги ти сите тие гревови. Говорете ги зборовите, ве молам, како што ви ги изговорив јас, да ви се лизгаат низ јазик. А ако ги джвакате како многумина од вашите колеги, подобро и тело со барабан да ги извикува моите стихови. И не се чете го воздухот како со пила вака, туку бидете во се умерени. Зашто и во бурниот порој, а јас би рекол во виталот на вашата страст, морате да имате и да зрачите со мерка што ќе даде благослов.
О, ме навредува до срце кога слушам како некој збитак со перика на тиквата ја кине страста во крпи и партали, како им ги дупи тапанчињата на простаците од партерот, што во повеќето случаи не се способни за ништо, освен за необјаснливи пантомими и врева. Би го дал таквиот подкамшик што го потурчува турчинот, што го надиродил Ирода. Ве молам, избегнувајте го тоа. А не бидете ни премногу кротки, туку нека ве учи собственото чувство за мерка. Прилагодете ги движењата со зборот со движењата, со посебна предпазливост да не ја пречекорите природната скромност. Зашто се што е претерано е против смислата на играта, а нејзината цел во почетокот и сега била и е да држи туку речи огледало спроти природата. На доблеса да и го покаже собствениот лик, на подбивот собствената слика, а на поколенијата и човекот нивниот собствен облик и отпечаток. А ако претерате во ова или потврлите, макар што неуките ќе ги натерате на смеа, упатените само ќе ги јадосате, а судот на макар еден од нив со ваша дозвола го претегнува оној од сета друга театарска маса. Има актери што сум ги гледал, а другите ги фалеле и тоа високо, кои да не се изразам богохулно, немале ниту акцент на христијани, ниту пак држење на рисијани, паганци или на било какви други луѓе, а толку се перчеле и ревеле што мислев дека нив ги направил некој изметјар на природата, па не ги доправил, толку одвратно го имитирале тие се она што е човечно. Поправете се сосем. И тие што ви ги играат чутовите нека не зборуваат повеќе од напишаното за нив, зашто меѓу нив има и такви кои се смеат сами од себе за да ги насмеат неколцината недоквакани гледачи. А токму во тоа време може би се расправа некое битно прашање за целата драма. Тоа е криминално и покажува најжална амбиција кај шутот кој со неа се служи. Појдете и подгответе се. Гаден ми е злочинот до небеса. Тој смрди и носи клетва најдревна на братоубиство. Колку страстно и да сакам, јас не можам да се молам. Од джелбата гревот му е појак. Па како човек кон двојно дело свртен се двомам што да почнам прво. И не правам ни едно ни друго. Што ако ракава проколната, со крвта братска стана подебела од кога дај? Зар нема небото милосрдно ни толку дожд за да ја побели ко снег? Што ке ти е мило што не гледа во очи на злочинот? И нема ли молитвата мог двојна да патни предскаже пред паѓање? Што сме паднати? Да даде прошка. Да кренам поглед. Вината ми е помината. Но со каква молитва да почнам? Прости ми за подло убиство. Тоа не оди. Бидејќи јас уште го уживам се она за кој убив. Круна, кралица и власт раскошна. Зар може некому да му се прости, а се да задржи од својот злочин? Врз сипаните текови на светот злосторната ни казна може да се искупи од правдата. А често гледаме со пленот злосторен да се подкупи самиот закон. Но така не е горе. Таму нема мрдање и делото се гледа во права боја. Ние мораме пред лицето и образот на гревот наш да посведочиме. Па тогаш, што останува? Да пробам што може и што не може со кајање. Но што може кога не можам да се покајам? Очај, огради црни како смрт. Од душо сплеткана се бориш да летнеш и уште појки се заплеткуваш. Наповош, ангели! Та барем пробајте тврдоглави колена и срце. Ситкајте ги жиците од челик, смекнете се ко тетиви од бебе што туку родено.
Се може уште да се подобри. Погледај слика. И она, портрети се на двајца браќето. Види му ја милоста на начело. Со кадри на Аполон, со веги како Јупитер. Со око на закана и заповед, а става како гласник од Меркур кацнат на врв што небото го цели. Со склати спојврс кој по еден печат удрил секој бог, давајќи му на светот залог свој за човекот. Ете што беше машти. А гледај ваму што следува. Овој ти е мажот сегашен, ко клас гламносан што братот свој го столчи. Зар немаш очи? И не вели дека од љубов, со што на твоја возраст крвта веќе си го тлее, жарот се покорува и чека суд. А кој ли расудок би спаднал од она на ова? Сетило ти имаш секако или инаку не ќе можеш да сеќаваш. Но секако сетилото ти се фатило. Зошто ни лудоста не би сгрешила, ни сетилото би станало роб, но сепак би задржало бар трошка од својот избор за да се послужи во ваква разлика. Кој ѓавол сал те намами на ваква лажна среќа од слепец? Ни окото без осет, ни осетот без вид, ни глув, ни сакат слеп, ни мирисот без се, ни болниот дел на едно сетило не би можел да поштукне баш толку. О, очи, срам, каде ви е пердето? Опекол бунтовен што можеш бунт да кренеш во коските на Господјава за младоста во пламен, тај доблеста да и биде како восок што се топи во оганот свој собствен. Тај некако снема срамот што жарта влече се, па дури и мразот толку силно гори. А разумот го води страста. Тргнете пред мене, веднаш ке дојдам. Колку сите прилики се против мене што тапата ми одмаздаја мамузет. Та што е човекот штом главна добивка му е храната и сонот? Сал скот и ништо друго. Секако тој што нас не создал со толкав расудок, да гледаме напред и назад, не ни дал мој таква на Бога сличен разум, да мувлоса во нас не ползуван. Тал заборав животински е тој некој плашлив обзир што мислам преопширно на последиците. Со една сал четвртина на мудроста, 3 дела кукавички, јас не знам. Но зошто живеам да велам сал, тоа треба да се стори. Кога имам и причина, и волја, и сила, и средства тоа да го сторам. Ме бодрат примери како земја огромни. Сведок е војска во толкав број порив под водството на еден млад и отмен принц, чиј дух вознесен со божанска амбиција се плази кон невидливиот исход, изложувајќи се несигурно и смртно, тој над се што смеат смртта, опасноста и среќата, па дури за луш под јајце. Вистинската величина е да не се буниш без голема причина, но биди велики за сламка кога фаќаш кавга штом честа е на коцка. Кај сум тогаш јас? Што имам татко убиен и мајка обезчестена со сите поттици на разумот и крвта, сепак спием. Најве за собствен срам ја гледам смртта на овие 20.000 луѓе што за кеф, за илузија и за слава одат кон гробот кој во постела. Борејќи се за место што ни гроб ни јама општо не може да биде за сите паднати. О, мисло реди дела крвавил, ништо не вреди.
Зимата сега на нашиот чемер. Лето е сјајно од сонцето на Јорк. И облак мрглав над дом што ни ездел, затонал в темни пазови морски. Венци победни чела нам ни красат. За спомен мечот Изабен виси. Узбуни грозни весели се средни. Маршеви напорни радосни игри. Војнот смуртен разведрило лика и сега место в бој да води на коња и страв да влева во душмански срца, вода и дамски бувнува вешто. На звукот мамлив од раскошна флейта. Но јас, што скроен не сум за забави, ни создаден заводник да бидам, роден Али, без дарба љубов напред да гиздава блудна нимфа да се прчам. Јас од става убава што сум лишен, отворецот дволичен, измамен, грд, пред време на свет испратен, полуготов одвај, толку гаден и неумилен, што пците на пат по мене лаат. Јас во време во мирнодопско благо немам начин друг денот да ми мине освен сенка на сонце да се следам и подбив да бијам со изгледот свој. Тогаш штом за љубовник не ме бива, дни сладкозборни фино да си врвам се решив. Ништожник да станам. Разврат денешен безделничав да мразам. Завера склонов. Гласини пуштив со луди пророштва, клевети и сништа. Брат ми Кларенс и кралот да ги набедам во омраза смрт на еден против друг. А крал Едвард, ако правичен и искрен, која што сум вешт, подмолен и злочест, веќе денес Кларенс ке го затворат за пророштвото по кое на Дж некој децата на Едвард ке ги убие. Но тлејте мисли и него Кларенс иде. Побарал ли некој вака жена? Освоил ли некој вака жена? Ќе ја земам, но долго не ќе ја држам. Јас мажот и свекарот и ги убив. Во часот препон сомре се сретив. Со клетви на уста. Со солзи во очи пред жртвата крвава на омразот мој. И се против мене беше. Господ, совест, пријател немав да ме подкрепи освен ѓаволот лично и лицемерието мое. А сепак ја освоив. Се за ништо. Зарем принцот храбар веќе го заборави? Маж Едвард кого пред 3 месеци во лутина кај Тјуксбери губив. Поубав и посмел вите што Бог во миг на Штеврос го создаде. Млад, мудар, доблесен, од крв кралска во светот ширене ке се роди. А таа сепак на мене погледот го фрли. Што златниот цвет на принцот го сенав и вдовица в постела ја направив. На мене што ни четвртот Едвард не вредам. На мене грд и алипен. Војводството за пареч го дам што вака лошо сум се подценувал. Па таа, жени Господ, маж во мене гледа.
Маж привлечен и допадлив. Огледало ќе купам. Ке порачам 20 на мајстори. Али шта не убави да ми сошијат. И бидејќи сам сум за издржка, со мал трошок ќе се одржувам. Но првим пријателом в гроб ќе го сместам. А потоа кајна се враќам липајки. Свети ми сонце, личен да се гледам. Сенка во огледало јас да си следам. Друг конј, дајте ми! Рани лечете ми! Милост, Исусе! Милост. Тивко. Сонувам. О совест кукавна колку ме мачиш. Светлото е сино. Полнок е црна. Ладни трпки по тело ми лазат. Од што се плашам? Од себе. Друг нема. Ричард го сака Ричард. Да. Јас сум јас. Има ли убиец овде? Не. Да, има. Јас бегај! Зар од себе? Не. Знам зошто не се одмаздувам, зар сам на себе? Не. Се сакам. За било кое добро што сам на себе сум го сторил. Нек попрво би рекол се мразам. За делата гнасни што сум ги сторил. Подлец сум, сепак лажам, не сум. Глупчо Арно за себе збори, глупчо не ласкај си. Совеста, 1000 јазици ми има и секој јазик приказна кажува. И секоја приказна вели дека сум подлец. Кривоклетство. Кривоклетство најлошо. Убиство, убиство најстрашно. Сите гревови сторени со ред во Сурија на суд се дерат. Виновен е. Виновен! Очаен сум. Никој жив не ме сака. Ако умрам, никој жив не ќе ме жали. А зошто што ми јас за себе, во себе милост не наоѓам? Чинам душите на сите што ги убив, в шатор ми дојдоа. Со закана дека утре од маздата врз главата на Ричард ќе падне. Кралство за конј! Кралство за конј!